Како што беше и најавено, на модната недела во Милано, Шкода го представи својот електричен Elroq RS, кој представува и најбрзото спортско возило од сериско производство кое го произвела компанијата од Чешка. Стандардниот Шкода Elroq, кој официјално му беше представен на светот пред 6 месеци, содржи еден мотор и има погон на задните тркала, а најмоќната варијанта испорачува 286 коњски сили. За разлика од него, новиот Elroq RS го користи системот со два мотори кои генерираат вкупна моќност од 340 коњски сили. Погонот на овој целосно електричен компактен SUV на сите тркала и е превземен од групацискиот брат Volkswagen ID.4. Новиот RS е опремен со два мотори, еден на предната, а вториот на задната оска на возилото, кои заедно испорачуваат моќност од 250 киловати. Забрзувањето од 0 до 100 километри на час се постигнува за 5,4 секунди. Во стандардната опрема на Elroq RS влегуваат предни LED матрикс светла и LED задни светла со динамички индикатори. Седиштето е со електрично подесување и можност за масажа. Согласно вашите желби и афинитети, можете да изберете спортски алуминиумски тркала со големина до 21 инчи. Надворешно, Elroq RS можете да го добиете во сите бои од моделската серија, како и во специјалната Mamba Green или светло-зелена боја, карактеристична за RS моделите на Шкода. Инфотејнмент системот е со екран чувствителен на допир и димензија од 13 инчи, кој е одлично спарен со дигиталниот кокпит со големина од 5 инчи. Новиот спортски модел има подобро управување, поголеми сопирачки и спортска шасија која е спуштена напред за 15 милиметри, назад за 10 милиметри. Во интериерот доминира перфорираниот спортски волан и кожните седишта, но и посебните прекривки на седиштата со препознатлив зелен шиен рап. Elroq RS има автономија на возење од 547 километри, а полнењето од 10 до 80 проценти од батеријата на брз полнач ќе биде возможно за 26 минути.